Дневниот центар Дзуница е прв дневен центар од ваков тип во нашиот град, постои веќе 17 години. Има капацитет на 25 дечина, моментално се сместени околу 20. Нашата институција, како Меѓуопштински центар за социјална работа, заедно со двата дневни центри, и дневниот центар Дзуница, и дневниот центар кој го отворивме во соработка со локалната, благодарение на локалната самоуправа за деца со церебрална парализа, континуирано работи на овозможување и на подобрување на условите на лицата со попреченост. Овие лица мораме се да сториме, да му помогнеме, да имат место каде ќе го поминат својот ден, да ги вратиме во средината, да ги вратиме во заедницата, да им ги напредуваме нивните права и да им го направиме животот со сите пречки кои ги имаат многу полесен него што би било ако не постојат овие дневни центри. Нашата 17 годишна традиција како дневен центар и дневниот центар за лица со церебрална парализа покажува дека ние како институција и Министерството се трудиме да ги унапредиме правата на овие лица.